svetot se topi kako pena. Vo tuđi oči i srca i dlanki neke najdeš sreća. Prazno je znaj bez ove ljubav, bez nesite gi čustvovaš ko tuđi, a nije dva. Почитувани присутни, благодарност првим до вас што сте тука, добро вечер. Оркестарот ми кажа да зборам малце повише, пошто нема многу репертуар, па да утепамо време, да има барем сад време. Се шалам, следуваат уште се субаво и песни, освен ако не дадете бис, па да се вратиме на уште една. Првим вака, првим сакам да се заблагодарам на сите вас што сте тука вечер, и што сте тука секогаш кога Младински оркестар на Центар за култура настапува. Второ, да се заблагодарам на овие прекрасни момци и девојки, да ги поздравиме со еден аплауз, што од самото основање се тука со мене. Благодарна до сите и поранешни членови. На некој начин, стварно, го формирам оркестарот 2019 година, 2020 веднаш почна пандемија. Се што планиравме, не можевме да оствариме. Сега се надевам дека ќе дојдат подобри времења, стварно да се исполниме програмата како што треба и да добиеме стварно квалитет, а не квантитет, а мислам дека Центар за култура и град Куманово тоа го заслужува. Сакам да се заблагодарам и на Општина Куманово и Фондација за спорт и култура и сите вработени, што ни возможи е во овој простор сега тука, да бидеме присутни. Да се заблагодарам на сите вработени во Центар за култура, што секогаш се тука со нас, со Младински оркестар, каде и не настапуваме. Огромна благодарност до директорот Сашо Тодоровски, ве молам да го поздравиме со аплауз. Значи, огромен ветер во грб ни е цело време од основањето до сега. Значи, стварно вистински менеджер да овозможи услови на сите вработени, на сите чинители на културата во Центар за култура, значи услови за работа на некој начин пристојни.
фала му и на тоа. Од секогаш, од првиот ден како поднесовме до Министерство, сега Министерството и го ја поддржа работата на Владински оркестр. 2021 добивме и поддршка. Кога дојдов 2019 во Центар за култура, сите вработени, па и директор зборуваше за некои си, а посебно по возрастните зборува за некои си дамнешни времења, значи нескорешни, дамнешни, кога Центар за култура се викал Јосип Броз Тито. Како било се убаво, како било совршено, мада тоа било и други времења и друга држава да признаеме. Меѓутоа, што започнав и што, со што се сретнав буричкајки по архивите на Центар за култура, тоа е матична форма или културна самодејност. Центар за култура на почетокот стварно имал многу матични форми. Што е матична форма? Значи, матична форма е кога сите членови таму и вработени не се водат по лукративни цели, и сите живеат, творат за дружбата таму, за љубовта кон уметноста и за својот град. Тоа со нели со времето, со капитализмот се промени. Меѓутоа, мислам дека со Младински оркестар како матична форма се на добро пат да го вратиме тоа во музичко-сценска дејност и во сите други дејности, да доаѓаат деца од сите возрасти и да творат без разлика на финансиски надомес или слично. Во тоа време, на некој начин, нулта точка или алфа точка, многу битна е една личност која што била вработена тогаш, сега е во пензија, тоа е Стојадин Ивановски Дине. Господине Стојадин, може да станете да ве видат сите, да ве поздравам. Дине, работејки во Центар за култура, ги основал на некој начин сите матични форми во тоа време, а некои од нив, и тоа баеги, се само во друга форма се присутни и денес, како што се балетска група МАК, Динамик, Ултра, хорови, оркестри и така натаму. Знам дека му било тешко, меѓутоа знам дека имал голем ентузијазам. Дине, да си жив и здрав до стотка, фала ти за тоа што си почнал и што си оставил тука, за да ние можеме да продолжиме. 2020 ни помина во пандемија, меѓутоа благодарејќи на ТВ Плюс и на многу други општински и државни установи и институции, одржавме многу концерти, што во полицијски час, што во кога бевме во локдаун, што на телевизија, што во живо. И добро е тоа што успеавме еве заедно со поддршка од директорот, кога веќе луѓето не можеа да дојдат во Центар за култура, ја изнесовме културата надвор на плато на плоштад Маршал Тито и сите концерти и Младински оркестар и другите гости ги значи сите концерти ги остваривме токму на платото пред сите. 2021 имавме покана да учествуваме на меѓународен фестивал со надпреварувачки карактер Сергеј Михайлов во Штип, кој што организира истоименото училиште, музичко училиште, државен центар и Сдруженијето Уметност за сите, чиј председател е наш сограѓанин Филип Стевановски. Филип, благодарам. Таму кога тргнавме, директор не испрати со зборовите, и земете барем трето место, немојте се вратите без награда. Ние рековме, ние одиме по прво место. И стварно, освоивме специјална награда, 100 поени, а потоа на ревијалната вечер, кај што се боревме за Гран При, ова екипа овде, овај секстет, освои Гран При во Штип. Тоа е пехар за установата, за градот, за сите вас е пехар. Колку само се жртвувавме тогаш, еве, да се спремиме за во услови на стварно тешки бројки, тешка пандемија, да се спремиме за Гран При, тоа кога правевме проби на дистанца, у огромни сали, преска имав еден случај кога Анастасија се качи у друга просторија да учи за тест по физика, додека ние тука вежбавме, па се врати после, да ја отпее песната и се врати, беше на тест по физика, заврши, беше да се среди и сега е спремна да ви даде љубов и енергија. Тоа е таа пожртвуваност што овие луѓе ја прават цело време тука со нас. Уживајте, луѓе. Thank you.
Знам дека друга ма мишти. Срце во моје за тебе. И не би го даја за друг. Срце во моје за тебе. И не би го даја за друг. За мене пролет не разлива. За мене цвеќе не цути. За мене ти си прва љубов. И последна ќе ми бидеш ти. За мене ти си прва љубов. И последна ќе ми бидеш ти. Една зима зибрала на тој ко птица дојде гладна. Немав ништо да му дадам, жолта дуња бело гранце. Немам зборој да го лажам, морав само да му кажам. Сум за тебе, како река сум, река без вода, како мајка сум, мајка без рода, само песна сум. Зборови за тебе се уште не испејана. Не знам зошто, нема Бога. Беше громо, ветро, небо, цел ден мислам јас на него. Немав ништо да му дадам, освен малку горка тага. Немам зборој да го лажам, морам само сум за тебе. Ја сум ангел, знај, ангел без крила. Модро небо сум, небо без птица, само жена сум. Без љубов е несреќна жена, ти бегај
бегай от мене. Срекна жена, ти бегай, бегай от мене. Жена сум, жена за Бога.
peko. Traj, isto traj, zamoči pred mojde usni. Mir, troška daj. Samo da je prikriješ lagata, a zborovi ništo ne mi znača. Nema nikoga što priznaješ, de tako već je sakaš o mene. Ti da priznaješ, od nema da suda.
На хармоника Петар Штерьовски. Клавиатура Јован Цветковиќ. Гитара Филип Стојковски. Секција бас и тапани Никола Стојковски, Иван Михајловски. Дувачки инструменти Иван Стајковски. Thank you.
сонува. Сонцу, сони, мила море, майко, сонува. Сонцу, сони,
ulica, ulica na barun mirisa. Znam me, morace moji. Oči mi, oči ti, crni pizeri. Ne proigite novice, ne slušajki kamanice. Ako ne zaginam od revolveri, kad si umram od taga. Rad se kem nemam, da se pogaram, u si zarad ti kažem. Ne, ne plaći, ne žali me, da ne čuja. Thank you.